Ни запираат притисоците врз сведоците на крвавиот инцидент во Скопско Марино. Таткото на повредениот полициски службеник Филип Филиповски, Гоце Филиповски, во изјава за телевизија 24, јавно го повика поранешниот градоначалник на Петровец, Звонко Цветковски, доколку неговите тврдења, како што вели, се точни, дека неговите синови Александар и Јордан, кои се обвинети за нападот на Филиповски, не се виновници, да помогне во истрагата. Не ме јасно кои се причините, например, да се прави притисок врз одредени момчиња од Кадино, за да, веројатно, за да не дадат изјава, да бидат спречени во намерата да кажат вистината. Понатаму малце е чудно што неколку ден, овие последниве два дена се забележени синовите на господинот Звонко, како со возилата поминуваат низ населено место Кадино, што не било случај изминатиот период, значи порано не биле присутни таму. Сакам да го повикам господинот Звонко Цветковски да помогне во истрагата на начин што ќе поразговара со неговите синови, да посочат кои се виновниците, кога веќе еве одговорно тврди дека они не се тие што го сториле делото. Вчера сведоци на крвавиот инцидент за телевизија 24 изјавија дека подадените изјави за настанот добивале заканувачки пораки и притисоци од осумничените сторители, браќата Јордан и Александар Цветковски, синови на екс градоначалникот на општина Петровец и советник во единицата за планирање стандарди и контрола на квалитетот при МВР Звонко Цветковски, но и од нивни близок пријател чие име не сакаа јавно да го соопштат. Семејството на повредениот полициски службеник Филип Филиповски подготвува и приватна тужба за напаѓачите на нивниот син, а неговиот татко вели здравствената состојба на Филип се подобрува, но и натаму постои ризик. Во разговорите денес со докторите што го водат случајот, значи се уште не е поминато најлошото. Според кажувањата иде на подобро, меѓутоа се уште има, докторите викаат, се уште треба да се биде предпазлив и се уште треба да се внимава максимално за да остане во живот. Цветковски претходно тврдеше дека неговите синови учествувале во инцидентот, но не кажа дали го изболе Филиповски. Тој посочи дека и самите биле повредени, иако тврди тоа било во сообраќај на несреќа со возило кое според информациите сега е на вештачење. Од МВР повторно уверуваа дека се работи на целосно расчистување на случајот и дека тој многу брзо ќе биде расветлен. Јавното обвинителство па го доби и писмениот извештај од полицијата за крвавиот инцидент кој се случи викендов и во кој тешко беше повреден полицискиот службеник. Оттаму посочуваа дека ќе се вештачат траги од местото на настанот, ќе се вештачи облеката на повредениот полициски службеник Филиповски, но и пронајдениот автомобил Рено Скенинг. Во известувањето, како што посочија, оттаму има записник, но и опис од оштетениот за тоа како се случил настанот. Возилото врз кое ќе се прави вештачење предходно беше споменато и од таткото на Филиповски. Тој во изјава за телевизија 24 посочи дека тоа истото возило со кое браќата Цветковски, кога се обиделе да избегаат по нападот, направиле сообраќајна незгода. Вештачењето на облеката на Филиповски пак треба да покаже дали има траги од крв и на други учесници во инцидентот. Извори од истрагата потврдија дека Филиповски по подобрување на неговата здравствена состојба ќе врши и препознавање на напаѓачите.